Младите од регионот денес и утре на планината Голак во рамки на Младинскиот камп за социјално предприемништво ќе развиваат иницијативи и идеи кои ги тагираат младите од регионот, идеи кои подоцна ќе бидат преточени во практики и бизнис планови. 50 млади лица од Делчево, Македонска Каменица и Берово се дел од кампот што го организира Регионалниот центар за застапување во рамки на проектот Бизнис развој за млади преку социјално предприемништво. Од утринава, групата од 50 млади лица од целиот регион се искачија на Голак и веќе ги започнавме активностите од 10 часот утрината. Младите има обука за поставување на шатори. Шаторите, како што ги може да погледнете и од видеата, и од фотографиите кои што ви ги испративме, се веќе поставени и младите започнаа со работните сесии. Ова е камп и на кој е камп за социјално предприемништво, така што присутните млади од Македонска Каменица, од Делчево и од Берово имаат можност да научат нешто повеќе за социјалното предприемништво, зашто е тоа толку актуелно кај младите во Европа и зашто станува се поактуелно и кај нас во Македонија. Инаку, освен работните сесии во текот на денешниот и на утрешниот ден, младите имаат и доста слободни активности, има доста игри за запознавање, исто така можат да играат и некои спортови. Еве баш во моментот кога ви ја давам оваа изјава, има група на деца кои што играат кошарка, другите се забавуваат на друг начин, шетаат во близина на местото каде што сме лоцирани, така што генерално спојот од работни и од слободни активности, мислам дека им го прави оно најинтересното што е на присутните тука. Како што кажав, овие два дена ќе се случува кампот, оно што треба да излезе како финален, да кажам, производ од овој работен камп е тоа што младите ќе треба да си дадат свои младински иницијативи за социјално предприемништво кои што ќе сакаат да ги имплементираат во своите градови. Во текот на денешниот ден и утре ќе се финализираат и ќе се представат и во бизнес план. И на тој начин ние како организатори на кампот и се разбира со помош на нашите донатори ќе имаме можност, се надеваме се разбира дека ќе имаме можност тие нивни идеи да ги финансираме и тие реално да се имплементираат во градовите од каде што доаѓаат. Оно што можам да го споделам во моментот од првиот ден, од првите неколку часа од кампот е дека атмосферата е навистина убава. Времето многу добро не служи, баше пријатно и се разбира сите можеме да уживаме во чистиот воздух тука и во убавата природа кој што Голак ни ги нуди. Во рамки на овој проект, Регионалниот центар за застапување од Делчево предходно го формираше првиот младински хаб во Делчево, преку кој младите развиваат локални иницијативи. За потоа, дополни делска истите да бидат реализирани со подршка на домашни и странски донатори.